Од 5 до 70 години, генерациски спротивности обединети во еден спорт, рекреативно возење велосипед. Тоа се нашите млади и постари сограѓани, членови на оваа здружение кое станува релевантен фактор во спортските случувања во Кавадарци, тиквешки точакџии. Денеска над 80 членови на точакџиите ревијално извозија тура до Мокриште. И по повод манифестацијата Тиквешки гроздобер, веќе втора година по ред, Здружението Тиквешки точакџии организира една, како да кажеме така, рекреативна тура до Моклиште и назад, чисто заради промоција на спортот, здравиот живот и дружбата. Турата е замислена да биде од рекреативен карактер, како што кажа и Драги Јованов. Значи, слободно возење, без натпреварувачки дух, да дадеме и ние еден придонес кон Тиквешкиот гроздобер 2016, како тура, моклишка тура, и да го збогатиме рекреативниот живот во градот, да покажеме дека сакаме да се дружиме, сакаме да учествуваме, да бидеме во природа и да покажеме еден здрав, хуман дух на дружба и на спортско живеење. Она што нашиот ентузијазам, нашата љубов кон дружењето, кон спортот, кон велосипедизмот и таа позитивна енергија до сега ја препознаа многу луѓе и се повеќе и повеќе се приклучуваат кон овој спорт, кон дружењето, кон одењето во природа, престојот во природа. Се надевам дека се повеќе и повеќе ќе биде во експанзија овој спорт во нашиот град во Кавадарци.